На еден месец пред истекот на законски предвидениот рок за откуп на тутунот од ланската реколта, врие меѓу долненските тутунари. Наместо подобрување на лошата откупна кампања на која се пожалаа по новогодишните празници, сега велат дека состојбата станала уште полоша. Време за чување на тутунот повеќе немало, а поголемиот дел од откупните пунктови веќе биле затворени. Исто така евидентно било и кинењето на класите, а засилени биле и притисоците и заканите доколку имало поплаки до надлежниот инспекторат. Во Долненска општина конкретно остана само Алијанса да откупува тутун, сите други фирми, вклучувајќи го и државниот монопол, тутунскиот комбинат од Прилеп, си ги повлекоа кантарите и оставени сме на милост и немилост. Од досегашниот тек не сме задоволни уопшто. Значи, до пред 25 декември беше добро сето. После 25 декември се се смени. Тутунарите своите маки по втор пат за десетина дена му ги изнесоа и на техничкиот министер Цветан Трипуновски, кој денеска повторно го посети овој регион. Тој обвини за увоз на тутун на штета на домашното производство. Внатре од Министерството дека во Република Македонија се внесени преку 600 тони тутун. Тоа значи дека со последната измена која што ја критикувавме и требаше да се заштити домашното производство, се дозволи да се увезува тутун, а овие луѓе кои што овдека произведуваат најквалитетен тутун во светот, да остане под знак прашање дали ќе биде целосно откупен. Наспроти ова, минатата недела пак од Сојузот на тутунски здруженија се пофалија дека постигнале договор со откупувачите, пунктовите да останат отворени се додека не се откупи и последниот килограм тутун.